Добар ден, ученици! Јас сум наставничката Билјана Арсовска, доаѓам од Основното училиште „Вера Јоцик“ од градот Скопје. Денес ќе се дружиме на часот по математика со наставна содржина „Множењето како собирање на еднакви собироци“. Целите за денешниот час ни се: да го разбирате множењето како собирање на еднакви собироци, да го разбирате множењето како групирање на исти собироци, група предмети да биде претставена со збир и со производ, да поставувате и решавате проблемска ситуација. Да повториме. Како се викаат броевите при собирање? Броевите при собирање се викаат собирок плус собирок да е еднакво на збир. Како се викаат броевите при одземање? Одлично! Намаленик минус намалител да е еднакво на разлика. Како се викаат броевите кои ги множиме? Броевите кои ги множиме ги викаме множител помножено со множител да ни дава производ. Ќе ви кажам неколку факти во множењето. Кои ни се? Еден помножено со четири. Една група по четири елементи. Во една училница четворица ученици. Да погледнеме. Групи. Во едно множество четири кругови, односно полукругови. Редови и колони. Можеме да кажеме во еден ред четири елементи. Но исто така можеме да кажеме, доколку множењето е обратна операција, еден по четири е еднакво исто така на четири по еден. Значи, множителите, кога ќе ги променат местата, нивниот производ не се менува. Можеме да имаме во четири групи по еден елемент и повторно ќе ни биде производот четири. Два по четири. Како збир претставено е четири плус четири. Како групи, две групи по четири елементи. Како редови и колони, може да биде поставено во четири колони по двајца, по два триаголници, или во два реда по четири елементи, односно четири триаголници. И да не заборавиме, два по четири е еднакво на четири по два, а тоа е еднакво на осум. Три по четири. Како збир ќе ни биде претставено бројот три, бројот четири три пати да го собереме. Четири плус четири плус четири. На три места по четири елементи. Како група, во три множества по четири елементи, три училници по четири ученика. Редови и колони. Можеме да кажеме во четири колони по три триаголници или во три колони по четири триаголници. И да не заборавиме, три по четири е еднакво на четири по три, а тоа е вкупно 12. Да погледнеме што имаме тука. Множење. Во две множества имаме по пет мајмунчиња. Како множење ќе претставиме два по пет да биде еднакво на 10. А како збир, пет плус пет да е еднакво на 10. Многу е битно да запомниме дека бројот на елементите, во овој случај на мајмунчињата, треба да биде еднаков во двете групи. Вториот дел, имаме три множества. Во три множества имаме по пет цвета. Како множење ќе запишеме три по пет е еднакво на 15, а како збир, бројот пет три пати ќе го ставиме, ќе го запишеме пет плус пет плус пет и ќе ни дојде 15. Да видиме и тука. Имаме четири множества со по пет триаголници. Ајде да се обидеме да множиме, односно да броиме по пет. Пет, 10, 15, 20. Со броење по пет дојдовме до бројот 20. Како збир, бројот пет ќе го напишеме четири пати. А како производ, ќе напишеме четири множества со по пет триаголници да е еднакво на 20 триаголници. Подолу имаме пет елементи, пет множества. Во сите тие пет множества имам по пет смајлиња, по пет елементи. Можеме да броиме по пет. Ќе ни биде пет, 10, 15, 20, 25. И како ќе ни биде претставено како збир? Бројот пет ќе го запишеме пет пати. И тоа ќе дојде 25. Како множење, пет множества со по пет елементи и 5 по 5 е еднакво на 25, а исто така и броевме по пет. Тука треба да ги изброиме бројот на групите, односно бројот на множествата. Гледаме дека во секоја група, како што се одделни, имаме по пет морковчиња. Да почнеме да броиме. Една група, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Имаме 10 групи со по пет морковчиња. Како цифрата бројот пет треба да напишеме како збир 10 пати. Може да се обидеме и да броиме по пет. Тоа ќе ни изгледа вака: 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Односно 10 групи по пет морковчиња е еднакво на 50. Матрица. Да научиме да множиме со помош на оваа убава матрица. Моментално јас на оваа матрица имам ставено 60 кругчиња. Да изброиме надолу колку имам. Еден, два, три, четири, пет кругчиња. Надесно имам еден, два, три, четири, пет, шест. Да провериме дали имам стварно ставено јас 60 кругчиња. Можеби сум се збунила. Шест по пет. Ајде да почнеме да броиме. Шест пати бројот пет да го броиме. Тоа ќе ни биде 5, 10, 15, 20, 25, 30. Значи, јас на оваа матрица имам ставено 30 кругчиња, а не 60. Затоа математиката не се учи на памет. Да погледнеме за што ни служи матрицата. Ова е еден од најлесните начини да научите да множите. Го имаме горе земено бројчето шест, за пример. И сакаме да кажеме тука да напишеме. Ни се бара на три места по две кругчиња да заокружам. Да видам колку кругчиња ќе ми излезат. Еве, на едно, две, на три места по две кругчиња. Вкупно ми е два, два, четири, шест кругчиња. Како збир ќе ми биде претставено 2 плус 2 плус 2 е еднакво на шест кругчиња. Ова можете и на овој начин дома да си вежбате и многу лесно и брзо ќе научите да множите. Вежби со множење. Пресметај со збир и со множење. Првин ќе се пресметаме со збир, а потоа со множење. На сликата гледаме дека имаме тука две групи од по пет цвета. Како збир ќе ни биде 5 плус 5 да е еднакво на 10. Како множење ќе ни биде на две места по пет цвета, односно 2 по 5 да е еднакво на 10. Втората задача да ја погледнеме. Ставена е една вертикална линија, од двете страни смајлиња. Пет со пет, еден, два, три, четири со четири смајлиња. Како збир, како ќе ни биде претставено, ученици? 4 плус 4 да е еднакво на 8. Како множење, како производ, како ќе ни биде претставено? 2 по 4 да е еднакво на 8. На две места по четири да е еднакво на 8. Ајде да ги решиме задачите според примерот. Убаво ни е опишано тука дека бројот 2 ни е првин претставен со помош на собирање, потоа со помош на множење и на крај ни е ставен резултатот. Овдека бројот 2 колку пати се содржи во бројот 12? Убаво ни е напишано дека е шест пати го има напишано, односно го имаат собрано бројот 2. И велиме, 6 по 2 е еднакво на 12. Да се обидеме сега да го пресметаме бројот 5. Како збир, првин ќе почнеме да броиме по 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Во множење ќе напишеме дека е еднакво 6 по 5 да е еднакво на 30. Бројот 10 да видиме. Колку пати го имаме бројот 10? Еден, два, три, четири. Колку е четири или по 10? Да погледнеме. 10, 20, 30, 40. И ќе забележиме, четири по 10 е еднакво на 40. Бројот два. Да изброиме колку пати го имаме бројот два. Еднаш, два пати, три пати, четири, пет, шест, седум, осум пати го имаме бројот два. Ќе забележиме како множење осум по два, но да се обидеме првин да броиме по два. Два, четири, шест, осум, 10, 12, 14, 16. И ќе забележиме, осум по два е еднакво на 16. И за крај, да ги собереме петките, да видиме колку пати се содржат. Еднаш, два пати, три, четири, пет пати. И знаеме дека пет по пет е најлесниот производ добиен. Ајде да изброиме. Пет, 10, 15, 20, 25. Значи, пет по пет е еднакво на 25. На една клупа седат по два ученика. Колку ученика седат на девет клупи? Многу лесно. Два ученика по колку клупи ученици? Одлично, девет клупи е еднакво на 18 клупи, односно на девет клупи седат 18 ученици. Се надевам дека ви се допадна денешната наставна содржина, дека ви се допадна часот и дека на лесен начин ја совладавте оваа наставна содржина. Ви благодарам на вниманието. Довидување.